Автор на многу песни предходно, битолчанецот Тоше Ивановски пред две години заради духовно чувство од кое бил обземен, напишал текст посветен на големиот верски празник Великден. Песната «Ти си ми утеха» е снимена од група музичари верници од Преспанско-Пелагониската епархија од Битола во слава на Бога и Христовото воскресение. Ако не бе и останатите наши сограјани кои се исто така верници кои ја делат таа идеја, како што се Даниел и Ирина од групата Памперс и нивните другари од групата кои потоа Цветан Стојановски оперскиот пејач, тука беа Тино, Никола од музичко, Зисо Пуровски со виолончело. Тука беа дечките од продукцијата Гнасни деца, Марија Ивановска, сите тие кои застане Зелте кој направи или Златко Николиновски кој направи прекрасен омот за ова песна и за CD-то кој го планираме. То траеше две години, имавме замислено големи некои сцени, повеќе учесници, меѓутоа свативме со времето дека некои работи едноставно треба да се направат од срце, па што се вика, како ќе излезат Господ, ќе даде сила за себе. И така да овој спот со Иван и со Владе го направивме за кратко време, комплетно, сето ова е нула динари. Ништо не потрошивме, се дадовме само себе си и тоа е најбитната порака во сето ова работа и се надевам ќе продолжиме да правиме тоа. И пак ќе речам да не беа луѓето околу мене и заедно ако не застаневме за оваа идеја, немаш ништо да направиш. Ирина од групата Памперс е дел од тимот музичари која со гордост учествува во изготвувањето на песната. Ти си ми утеха е една песна која што ете туше така во едно од нашите дружења кај нас во студиото, ние исвири, ние кажа. Го запишавме текстот и навистина ни се допадна на сите одма на прво слушање. Морам да кажам дека се сметам сепак за една духовна личност и јас и Даниел, и верници сме, и навистина сметам дека е убаво што се сними една ваква песна. Во очи на Великден го направивме испотот и се надевам дека ќе допре до срцата на слушателите, дека ќе ја почувствуваат онака како што ние почувствувавме, како што ние интерпретиравме сите музичари кои што сме вклучени во оваа песна, во овој проект, да речем. Видеоспотот на «Ти си ми утеха» премиерно ќе биде промовирана в недела на програмата на Тира Телевизија.